Почитувана Лидија Тасевска, ова знаете како ме наликува, како тогаш таа жената полицајка кога ја удри пајак, знаете? Така вие ги браните жените. Јас очекував од вас жените да станете да ја одбраните Рашела Мизрахи. Очекував да застанете зад неа и сите тие жални, јас ќе речам жални, не антисемитски, жални, трагични зборови кои беа упатени кон неа, да изреагирате, да соберете клуб на партенички, да кажете дека е невкусно. Во денешно време, а како партија се повикувате дека треба да имате соживот, а го немате. И тоа е фактички таа важна лажна слика. Реално да зборуваме, да ги оставиме зборовите празни или вакви или такви. Почитувана колешке, сега вака ќе ве прашам, не можете да ми одговорите. Одговорете си себе или ќе ми кажете после. Дали мислите дека има една трошка вина почитуваната Рашела Мизрахи? Ако е стварно така, сум разочаран од вас. Меѓутоа, знам потајно во себе си, нема да признаете. Благодарам. Да знаете дека ниту со една трошка нема згрешено. И тоа, не само што почитуваниот министер го предлага, ќе оди на ваша душа. Има збор пратеник